ни една државна институција не е спремна за ниту еден предизвик, не само болниците, ни една државна институција. Знаете зашто? 35 години остаела Југославија што остаела и 35 години по инерција работат институции, болници, депони, армија, полиција, судови, образование, школи, по инерција работат. И 30 години секој у секоја институција вика: „Леле, абе, ако се запали ова што праиме, нема да го изгасиме.“ И 30 години си го прават тој муабет. И тој се запалува таму депо, стварно не може да изгаси. А 30 години констатирано дека стварно ако се запали не можеме да изгасиме. Исто болниците. Си прават само муабети. Леле, не дај Боже да се случи нешто, ќе не можеме сите да ги прифатиме. Не, не, еве се случи у Кочани. А констатирале они, сите си констатираат. Да. Види, абе, многу ова, ништо немаме, ако се случи што правиме. Значи, сите знаат дека не сме спремни. Сите знаат дека нивната институција кај што работат не е спремна. Никој ништо не превзема. Зашо постојат нашиве институции у држава 35 години? Знаете зашто? Само за печат на тендерот, печат на одобрението, печат на дозволата, печат на концесијата, на избрани поединци, бизнисмени, deal oriented луѓе. Само за тоа постои држава. Само за печат удирање. Не постои оваа држава за народот, ама народот ги бира и никого не му текнува. Исти луѓе се 35 години. Нема така прогрес. Нема да се смени ништо.